Здраво, дечки, денеска ќе цртам со фломастери. Сега ќе избереме боја со мишење. 5, 3, 9. Овие ги тргаме на страна и сега почнуваме да цртаме. За зајакнување на нашиот имунитет, понатаму да се браниме од вирусите, затоа што сега напаѓаат од сите страни. Ете така. Сега ќе ги ставам чешнињата на лук цели, како што се. Еве. Значи, јас секој ден по пет бои. Не е по 1500 бои таму да ги земам, туку пет. 30 до 45 минути, ништо повеќе. Компирот Ете. ќе го насечкам исто така. Ајде. Чекај, видиме. Добро, ајде, ма видиме. Добро, направивме така, сега ќе ви покажам после. Јас оваа чорба ја правам редовно, буквално секоја есен и секоја зима. Затоа што ги гледам благодетите на оваа чорба. И ова можете се да сварите одвечер, додека седите, додека гледате некој филм, некоја серија омилена и така сте во некој убаво расположение, домашен амбиент, ставете ова се, нека си се вари на тивко, дури можете Се мурка, кој си минал ги арезун. Наместо да се вари на ринго, нека се вари во ревна. Ќе покриете со фолија, со капак и уживајте, гледајте серија, оно ќе си скипне, ќе биде сварено, наредниот ден, кога ќе треба да ја јадете, само стоплете. Брзо е ова, иначе го ставив за поспоро да биде, да не избега цело видео, па да биде после. Еве го. Оценете од 1 до 10. Ако видам лош коментар, ќе го утапам. Ај, чао.